Ξέρεις το όβρο. Λιγουράκι μου δεν ξέρω να τελειώνει. Седмиот меѓународен студентски конкурс за плакат во својата содржина е различен од претходните 6. На едно место собравме дечиња до 13 годишна возраст и одредена група на македонски дизајнери кои што работат професионално на полето на графичкиот дизајн, на визуелната комуникација, ги собравме на едно место со цел да дизајнираат заеднички пораки за мирот. Посебно сум изненаден дека имаат поинаква перцепција за играчките. Значи, играчки без пушки е навистина добро каде што децата, секое дете веројатно сака да е војник или полицаец или не знам што, али перцепцијата за мирот е навистина огромна. У мирот треба да има сретни граѓани, да има сретни семејства, играчки без пушки и мир меѓу луѓето и војниците. Идејата беше да се покаже едноставноста во размислувањето на децата и како може целиот концепт младите дизајнери и дизајнерите од Македонија да го инкорпорираат во одредени визуелни пораки кои што ќе бидат презентирани на 7-миот меѓународен студентски конкурс за плакат на свеченото отворање.